Бегај таму. Урвар еден. Ме сакаш најмногу. Многу ме сака, бе, будало. Колку многу ме сакаш? Многу, најмногу на целиот. Колку, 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 кажи, кажи, кажи. Мајто моја, мајто моја. Значи ме сакаш, молчи, молчи ако ме сакаш, молчи, Трајчо. Пустимо очи да говоре. Wir lassen Augen sprechen. Ја вол. Ја знам дека ти си вол, Трајчо мој. Ја 100 пати досега тоа сум ти го рекла. Ја сега ќе те проверам, Трајчо, колку ти ме сакаш мене. Дали го носиш ти тој часовник руски што ти го купив ја за твојот? Добро, гледам, значи го носиш. И тебе ти треба да знаеш во секое време колку е точно времето, нели? А за да биде точно времето, ти мораш да го навиваш. А штом ќе го навиваш, ти мораш да го допреш. А штом ќе го допреш, тоа значи како да си ме допрел мене. Штом ќе погледнеш на сказалките, како да си ме видел мене, моите очи. Го слушаш мојот глас, го допираш мојот стаз, моето змиско тело. Кажи ми, Трајчо мој, со еден сладок збор, на што те потсеќа моето тело? На принцес крофна. Можеш малку да ми кстнеш од крофната? Простак еден. Јас сум за тебе бајадера. А, да, заборавив, бајадера. Не така бајадера. Јас сум за тебе бајадера. Бајадера, де, бајадера. Кажи бајадера. Кажи бајадера. Бајадера. Одлично, така. Стани, Трајчо мој. Стани сега да те проверам дали ти е точен часовникот. Толерирам плус минус една минута. Ајде, сврти се натаму, курвар еден, немој да ѕиркаш. Мојот е точно 10:10. Колку е кај тебе? Абе, застанал да му ебам мајката руска, бе, глеј го. Ау! Не се нервира. Трајчо, па каде сте? Каде сте, бе? Готово е! Ете ова. Еве ова хистерија. Што е вие, мала зајадливка? Сакате газдата сите да ни истера поради вас, нели? Тоа. Многу ми е кајле што сака газдата, јас ќе се истерам сама од овој свет, од овој живот, не ми треба повеќе никој. Тоа да го видим, ајде. Ќе го напуштам овој свет и ќе го напуштам оркестарот и него ќе го оставам. Ете ти го, земи си го, твое. Само ти кажам дека тој е еден обичен курајбер. Што? Што ме пулиш? Ти си обичен кошон. Теле едно шарено. Имаш храброст да ме гледаш, гледај долу. Знаеш што ќе ти кажам сега? Знаеш што ќе ти кажам сега? Ајде, дајте, кажи. Чао! Абе, чао! Ете. Кажете и чао. Папа! Ау! Чао! Чао, ма, чао! Чао, чао, ајде, чао. Гладно е! Чао, чао! Чао! Крши глава, хистерична будало. Јави му се на Узунов, нека ти најде работа, не ми доаѓа овде идната сабота. Така хистерична. Пушти вода! Будало едно. Цркни. Како можете така, бе, господо Чичолино, па не гледате ли дека она пати? Гледате колку она пати. Она пати, она е во една патна состојба. Треба да се засрамите, господо Чичолино. Нели, Трајчо? Видете, Трајчо, вие би требало да се засрамите зарад вашата јадна жена што боледуе. Оваа хистерична будала ќе отиде уште овој секунд, се ќе каже на жена ви, само за да си олакша. Мислите? Да, сигурна сум, Трајчо. Ќе одам да ѝ кажам да не направи некоја глупост. Не, не, седнете, седнете, Трајчо. Седнете, па јас знам што е мушко, господине Трајко. Вам ви е потребна некоја исклучително нежна женска персона. Некоја која у свако доба ќе знае да ве разбере, да ве свати, а не како оваа хистерична будала. Чао, чао, чао. Глупости. Трајко мој, од некои работи нема бегање во животот, Трајчо мој. Трајчо мој. Мама, мамо, мамо. Јас ќе бидам твојата мама, мамо, бебе мое, ни збор повеќе. Мамо, мамо. Дојди ваму, Трајчо мој. Дојди ваму. Ах, как забравих. Извинявай, шефица, как забравих да взема това. Абе, щях да го продам. Щях да го продам това за 10 червени, сега ще го дам за две червени. Какво да прави сега? Одете, колешки, видете што прави она хистерична будала, ни прави проблеми низ локалот. Ве молам, средете ја таму. Ау! Хванали го клети Турци! Колешки! Хванали го клети Турци! Трајчо. Мамо, мамо. Ни збор повеќе, Трајчо. Мамо. Да пуштиме конечно нашите тела да говорат, Трајчо мој. Аја! Трајчо. Јао, Трајчо мој. Опа! Јао, Трајчо мој. Дојдете вамо. Тука има едно сепаре мало. Дојдете овде. Мацо. Мацо. Мацо, нели ти се чине оти ваа чичолинчето ептен се прапичеве у последно време, ма? Да, да. Она била антикомунистка. Ми и јас сум била антикомунистка. О, и ти мор? Да. Од кога? Од малечка. Јас сум читала компаративна книжевност. Конспиративна, мор Пацо, конспиративна. Па можда и таа сум ја читала, одек да знам. Да, ми коти малечка, јас сум читала америчка литература. Шо? Америчка трагедија. У, колкава беше? О, толку дебела така. За колку ја прочита, мор Пацо? За 3 години. Браво. 3 години. Сум читала и руска. Трагедија. Руска шума, Мацо, руска шума. Сум читала и словенечка литература. Шо? Вручи кај, екстра кај, на ти го, дај ми го и така. Чудо. Само многу сум несрекна заради мама Ристенка. Заш, мор? Многу се разболема, а фати склероза, ништо не памти. Шо збориш, мор? А ти ја памтиш мама Ристенка? Знам, со капелата, да. Е, ус капела, ус очила, ус машни флинти флюшки, флонгинца, се имаше на неа. И знаеш, она у животот не е помислила един безобразен збор. Да. Сега оваа склероза ка фати, се на тоа тера. Е, шо прави, на пример? Ја пред некој ден си идам дома, наоѓам мама лазе така, долу лазе. Вика, Лази долу? Долу лазе. Вика, мамо, шо работиш? Вика, бркам нешто. Шо бркиш нешто, а питам, вика, машничката са бркам. Е, гиди, мамо, ми ти немиш машничка, викам јас. Ау, имах, вика, имах машничка врзана на путкичката. Боже, Мацо, колку сум се посрамотила, вика, мамо, не прикажи ви така. И го зимувам, го носам доктор Мичо. Доктор Мичо Егејцот, го знаеш, нели? Да, го знам, да. Големиот. Да, голем. Таков, метар и 60, ама многу таков развиен, ме разбираш. Да. И? Викам, докторе, ја да погледнеш мама, да ја кажеш шо ја боле. Да. И она го гледа така, вика, на доктор, кој е воа кураевер, вика. На докторот? На доктор Мичо кураевер, ми он не може да биде кураевер, може да биде само рајбер. Така. Дека ќе дупе, не зараставе. Така. Многу голем стручњак. Викам, кажи шо та боле, мамо. Она го гледа така, го гледа и вика: „Главта ма боле и путкичката ма боле.“ Леле. Мамо, мори, викам. Извада таа путкичката од уста веќе гајре. Се ус неа си. Да. И викам: „Извини, докторе, извини, докторе, многу ма посрамоти и ти се посрамоти.“ И мене другарките вика: „Да, дај Пацо мајка ти у геријатрија.“ Заш, мор? О, заш, мор, од се големи стручњаци. За шо? Оде, не оде, за един месец ќе умре. Шо зборуваш, мор? Да, има специјална метода. Во геријатрија? Да, во геријатрија. Е, кажи. Ќе се облечат голи и прскат ус вода така, у шмркаве, разбираш? Ладна вода. Ладна вода да правлитосат. После месец дена ќе таа испорачат у лежечка состојба. Оде, не оде, за три-четири дена после тоа е мртва, готово. Леле, шо збориш? Да, да. Е, зато пак јас моите остаи во Пешчани да си живеат. Ти арно си направила? Отко сум остаена, да ти кажам право, си живеам сама. Самичка, е така. Мажине, мор, не иќет мајки? Не иќет, ме шо ги прави, ќе ја вара дома мајка. А мајка ми една модерна, шо ти кажувам. Пола плата давам за низини алишча. Е, многу. Ко во то Пешчани секоја вечер да имат бал. Е, трошкове тоа. Убо, се, шо да ти кажувам. Е, да не ти раскажам приказната, и со мъж ми се оставивме, и си ојдов, и си собрав плячките. А знаеш ли зашто мъж ми се оставив? Е, заш, мори? Е, не иќев да му дам вкајче. Оти? Ми се блјват вкајче. Чекај, шо, не, ми се повраща, мор, ми се повраща. Ау, не може. Кај ќе ти се повраќа? Еми, оти не испаднате на обалта негде. Види, шо чудно, ти реков дека запнав кајче. А,